кога листјата паѓаат, приказна од животот која стана дел од нашите животи и за секогаш ги освои нашите срца. Но исто така освои и многу награди. 2007. 4 награди за најдобра серија и семена драма. 2008. 5 награди за најдобра серија како и награда за оригинална музика. 2008 и 2009 актерите во улогите на Али Риза и Фикрет се прогласени за најдобри актери во главна улога. А актерката во улогата на Ферхунде е прогласена за најдобра актерка во споредна улога. Награди доделени од најпрестижните интернационални фестивали за телевизија и медиуми за најгледаната серија на Балканот. Кога лисјата паѓаат.